Beast and a beauty. Come on, ladies and gents of the jury, Mr. Woody Allen is shooting a movie. You see the beauty and the beast. Групата Fulton во Скопје, Викендов, одржа концертна промоција на најновиот албум, Антитело. Овој албум содржи 6 композиции, а текстовите на композициите, за разлика од досегашниот Есперанто, се напишани на македонски, кој изобилува со метафори. Антитело се сите оние луѓе кои носат индивидуален, слободарски дух во рамките на обштеството, ке истакне авторот на текстовите и воедно вокалистот Бранислав Николов. Материјалот е снимен во студиото Тралала. Неколку стотици влюбеници во музиката на Fulton ужива во Антитело, Крал на каучот, Двојка, Безобразен кревет и Аман-Аман. Сите новитет од битолските мајстори за одбрана, иновативна музика. Пота, бендот е подсети публиката на секогаш актуелните, Везелка, ова трансплантирана машина за чукање, експериментална верзија на Битола и други веќе абсолвирани и возлюбени композиции кои наидуваат на воодушевување кај петантната публика. Во еден момент на сцената се појави актерот Никола Ристановски, кој накратко беше дел од концертот. Fulton, по промоцијата на Антитело во Македонија, во 2013 ке настапуваат во Швајцарија и во Холандија. Промоцијата на албумот во Битола е закажана за 17 јануари 2013 година во клуб Кафаната при Центарот за култура.